Малопродажните цени на бензините од ноќеска на полноќ се намалуваат за 3,5 денари по литар. Дизелот поевтинува за 2 денари. Вака одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Согласно одлуката, новата цена на литар Евросупер 95 изнесува 67 денари за литар. Евросуперот од 98 октани ќе се продава по цена од 69 денари за литар. 1 литар евродизел од ноќеска на полноќ ќе се продава по цена од 51 денар. Екстралесното масло за домаќинство, чија цена исто така се намалува за 2 денари, ќе се продава по цена од 39,5 денари за литар. Се намалува и цената на мазутот М1 за 2,404 денари за килограм. Новата цена ќе изнесува 23,287 денари. Просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатиот 14-дневен период е за 9,52% пониска од просечната цена на суровата нафта по која беа формирани таковните цени на нафтените деривати. Курсот на денарот во однос на доларот пак во изминатиот период изнесуваше за 0,275% понисок од курсот по кој беа формирани таковните цени.